Куманово, добро вечер. Добро вечер. Настапувам како представник на невладина организација Христијан Тодоровски корпус на армиски и полициски ветерани. Јас сум проседен работник во пензија. Сакам да ве поздравам, браќа македонци, браќа албанци, браќа роми, браќа срби, браќа власи. Добро вечер и до оние што ги заборави и што не ги спомнав. Сакам да ги поздравам сите честни и поштени членови од опозицијата, сите честни и поштени членови од ВМРО ДПМН, сите честни и поштени членови од ДУИ, сите честни и поштени граѓани од ДПА, сите од мираната партија ПЕСА, ги повикувам сите заедно да го врземе знамето на македонското знаме и знамето на албанците, на србите и на сите етнички заедници во Македонија. Да престанеме со нашите меѓусебни македонски галки, со нашето поделено македонско ткиво. Да престанеме со она што се вика патриоти и предавници. Кој е Тони Михајловски од Куманово, да го Куманово прогласи за предавничко? Од ова место јас го повикувам Тони Михајловски на интелектуален мегдан. Не ми треба сабја, не ми треба нож, не ми треба кама. Јас не сум глумец, јас сум проседен работник. Нека дојде, нека бира телевизија, нека дојде на тумба, на Зебрњак, нека дојде на споменик, да ги противставиме ставовите, да видиме зошто сум јас предавник. Како можам да бидам представник, јас сум внук на војвода Јован Доведенски, учесник на првата балканска војна за ослободување од турско робство. Јас сум син на Добре Стојановски, учесник во Втора светска војна од 41 до 45. Јас сум татко на Горан Стојановски, тој ја бранеше Македонија од 2001 до 2004. Нема сила што може мене, моето семејство и моите граѓани од Куманово да ги прогласи за предавници. Почитувани граѓани на Куманово, да се издигнеме на сите граѓани во Македонија, да им покажеме дека Куманово се горди и паметни луѓе. Оваа зграда позади нас е наш суд. Нема фрлање камења на таа зграда. Нема рушење на институции. Нема палење на авта низ градот, тие авта се наши. Ние ќе протестираме и ќе кажеме од Сдруженијето на армиски и политички ветерани има став. Нема одење на избори, дури не се прочити избирачки список. Нема одење на избори, дури македонска телевизија не биде сервис на граѓани на Македонија, а не сервис на партија на власт. Додека нема избори, додека специјалното јавно обвинителство не се ослободи од притисок да ја заврши својата работа, нема избори додека Иванов не ја повлече опозицијата на сите окривени, без разлика дали се од опозиција или од власт.